Знаевте ли дека македонскиот јазик е еден од најмладите кодифицирани јазици во Европа? За јазикот постои една реченица, многу битна, многу убава, вели: „Јазикот е куќа на народот.“ Без јазик постоењето на еден народ е незамисливо. Знаете, оваа година, 2025-та, е година во која многу институции во оваа земја слават 80 годишнина. Значи, на 5 мај 45-та година е кодифициран современиот македонски јазик, значи, тој е стандардизиран и ја добива јазичната норма според која до денес постои и се развива. Во таа смисла, овој ден има свое значење. Во ера на глобализација и дигитализација, чувањето на јазикот не е нешто што може да се нормира со закон, туку е работа на лична свест. Јазикот е едно од главните идентитетски прашања. Принципот за кој се залага и Мисирков во „За македонските работи“, а подоцна и Конески и јазичната комисија, што го прифаќаат, е дека литературниот јазик треба да биде збогатуван со зборови од сите македонски дијалекти. Разбирате, тоа му дава богатство на јазикот. Значи, дијалектизмите треба да се користат, треба да се употребуваат, бидејќи тие, токму тие го прават лексичкото богатство на јазикот. За јазикот да се знае и да се одржува, човек мора да го негува, а негувањето се врши преку негова активна употреба, зборување на јазик на добро ниво и преку читање. Денес се слават 80 години од кодификацијата на македонскиот стандарден јазик, кој е дел од идентитетот на македонската нација.